Као сте, цекови, добре дојдовте во Behind the Scenes или зад камерите, или као се снимаше спотот на мојата најнова песна „Се надевам“. Значи, во ова видео ќе ви покажам некои интересни, смешни случки додека се снимаше целиот спот, така да се надевам дека ќе уживате. Исто така заборавив да кажам да оставите лајк, сабскрајб и да вклучите звончето за да може да ме гледате во иднината и поздрав до овие три души тука. Ако сакате вие да бидете поздравени во следното мое видео, пишете коментар, хештег Христи Цеков. И јас да не долговлекувам многу, можеме да идеме со самото видео. Еве сме, дечки, тука на Behind the Scenes, еве го Велјан, тука ќе биде као синхронизација, еве го тука Генчо ќе ни снима. И GoPro. За секој случај што откажам. Да, и со камера квалитетна ќе снимаме, така да може си ви изгледале вакво музичкото видео до крај. И идеме сега да снимаме, Велјан ќе ви снима и behind the scenes и све, така да, let's go. Еве сега, дечки, започнуваме, значи е првата позадина на вакво на music видео, како ќе биде, еве тука камерата. Воу, воу, воу. Тука имаме и статив и све, значи, Велјан, како ќе биде спотот, бро, што мислиш? Абе, бомба ќе биде спотот, Ќе видиме, дечки, све. Зависи како ќе го тирам јас и како ќе испеам, како се сними све тоа, така да. Се гледаме ние кога ќе снимаме валјда и све тоа, така да, ајде. Се гледаме. Не. Ајде, Генчо. Еден. Ајмо. Гледа таму луѓе. Поздрави ги за behind the scenes. Ако га, како е, луѓе, дечки? Камера има, кој сака спот? Кој сака спот, нека ми пише, ќе се договориме цена. И па добро е. Цена, тој има цена, Вие више се више, све, така да. Идеме сега на следниот кадар, што ќе биде, валјда кога ќе се јавам на копата ќе зборам нешто, така да. Дај, појави се ти малку влогот, еве го овој што снима. Ајде, терај се. Е, вака, како јас одам, ти наваму снимаш до тука. А, да снимам? Да. Ајде, почни. Чекај, Велјан, не, само нека. Ајде. Ајде, почни. Ајде, добро, идем. Чекај, нека, ова, небо. Секакви луѓе околу нас, како да се справам, не знам ни јас. Се ќе се ја, знам дека никој нема се кара. Знам дека ќе све, јас погреба се надевам дека ќе ги помогнете. Добрите луѓе полека ги нема. Не знаеш што друго ти се спрема. Стигнавме до странство за лоши работи. Старото за тоа, без за работи, ништо добро не може да се случи. Тоа полуста, каде заклучи. Времето си тече, животот иде. Мислејќи подобро, понатаму ќе биде. Генчо, брат, дали е добро? Дали иде добро со камерата? Иде, иде, да снимиме, дај објасни малку. Ајде, значи, камерава иде вака. Меню, влагаш у меню, пишеш овде. Не се гледа, се гледа ли? Стои. Си, дечки, идеме меню. Стабилизација off, готово, завршивме со спотот. Најс. Готово, завршивме. Ќе ви јавиме кога ќе се заврши. Не се заврши, не се заврши. Се шалиме, се шалиме. Ајде, луѓе. Луѓе, ранецот да не смета. Иде свето подобар, се надевам ќе биде. Јас похрабар, се надевам, секој ден сонце ќе сија. Знам дека никој нема да се кае. Се надевам ќе Добро, толку за мене. Толку? Ајде, акција 2, брат, ај сега да го направите. Да го направите, брат, згрешено им е, многу им е горе. Згрешено, брат, грешки се прават на свет. Абе, мора. Чекај само да Face ID. Дојди. Face ID, ајде. Ајде, Face ID. Ето. Ете го Face ID. Добро. Идеме сега. Ево ги кај снимаме, значи, за сите што се прашувате. Кај сме на местата? Местава, У Paradise, брат. Местава ги најде Велјан. Значи, така да немојте Paradise места, брат. Дечки, џабе триподот го донесовме, гледајте таму. Hello, darkness, my old friend. Кај сега с песната, кај снима, брат? Ај, пак грешка. Ај пак, ај пак. Зошто ја снима песната, бе, брат? Чекај, се стопирало ли? Се уклучи, брат. Не, бе. Ми како изгледа, брат. Влогање. Велјан, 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 Велјан. Наскоро, наскоро и за мене камера. Се надевам. Супер чат донации. Што да кажам сега, дечки? Снимавме ова првата локација, сега ќе идеме кај втора локација, нешто друго да снимаме. И исто така ќе има ново профил на Instagram и на TikTok, валјда ја гледавте. Шо ме зумираш, брат, као да Не ти зумирам. Добро. И тоа беше тоа од новинари сите. Сега идеме политика да збориме. Значи, претседателот Христијан Мицковски ги изјави дека сите деца нема да идат во школа денеска и нема да идете во школа сите. И така. Добро, тоа беше. Еве сме веќе, значи, еве мене малку ме види Spotify, онака само камерман бев на behind the scenes. Subscribe на Генчо, subscribe, па не е мој, ама ти ми го превзем. Знаеш дека наопаку снимаш. Ја наопаку. Па ќе се, Ова треба тука да ќе се. Па нема веќе, ќе се. А што збориме, брат? Па ништо, брат, да не subscribe на збор. А, е па subscribe Vlogs, subscribe Генчо и subscribe Христ. Е. Буквално. Се гледам. После ќе правам. Со? Со објективот. Со објективот, одма, сега. Да го меѓам, значи. А, Генчо, Генчо, ти измачи. Тоа е. Дечки, мора да се измачиме да се добијат максимални резултати. И максимални најдобри резултати на спотот. Убаво скоцкано GP2. GP3. GP3, GP2 беше. Не, 4, зашо GP? А зашо GP, брат? Ти си Христи. Му ја кажа. Бум, бум! Ето, подобар се надевам ќе бидам јас, похрабар се надевам, секој ден сонце ќе сија, се надевам дека никој нема да се кае. Овдека не, иако има такви десно-лево. А брат, не се гледа ништо, џабе снимаш, бе. Пробува нешто да фатиме. Behind the scenes како се снима ова. Да, да. Така ли? Колку ова ќе трае, одговорот е дека никој не знае. Трпиме, ние не можеме веќе. Суше на ливата, нисто едно цвеќе. Се надевам ќе биде свето подобар, се надевам ќе бидам јас, похрабар се надевам, секој ден сонце ќе сија. Се надевам дека никој нема да се кае. Се надевам ќе биде свето подобар, се надевам ќе бидам јас, похрабар се надевам, секој ден сонце ќе сија. Се надевам дека никој нема да се кае. Ајде, имаме уште кадри, ајде. Чекај, стој, стој. Ајде. Се изгаси. Ајде, сега се упали. Екшн, екшн. Ајде, три, два, еден, може. Секакви луѓе околу нас, како да се справам, не знам ни јас. Најач. Најач. Оставете ми subscribe. Ќе го едитираш, оставете ми subscribe. И да, дечки, тоа беше тоа од се, значи од цел behind the scenes или све што се дешаваше дека го снимавме спотот. Реално сакам да ви кажам и да ви заблагодарам што толку многу ја поддржите песна, значи ова е второ видео кај што се заблагодарувам, бидејќи стварно не очекував волку многу поддршка да имам. И единствено што ви кажам е дека ќе продолжам понатаму и ќе работам уште повеќе со YouTube, со TikTok и со све тоа. Така да, дечки, се надевам дека ви се допадна и ова видео и ние се гледаме во следното моје YouTube видео. А до тогаш, чао!